Вака, значи ние доставивме и изработивме ствари стратегија за справување со овој проблем, во кој што за почеток набуваме 100.000 микрочипови за обележување на кучињата, т.е. домашните миленици. Тендерот е веќе распишан и постапката тече. Ке се обезбедат 100.000, како што реков, ке не чини околу 18 милиони наша предвидени денари. Понатаму, значи, со комората е договорено апликацијата на микрочиповите да биде бесплатна, меѓутоа ќе се наплаќа само пасошот за животното што ќе се дава, значи тоа ќе си го наплатат друштвата. Активноста очекуваме да почне некаде околу мај-јуни месец, од кој ќе бидат испорачени микрочиповите. Да подседам дека е законска обврска секој држател на домашен миленик да го микрочипира и вакцинира против беснило и ги повикувам собствениците тоа го извршат масовно. Понатаму во соработка со Кралското здружение против суровост на животните се организирани обуки минатата недела за социализација и ресоциализација на агресивните кучиња кои ќе бидат прогласени и како се спроведува тестот проверка на агресивност на кучињата. Тоа го спроведовме во соработка со Министерството за одбрана во Центарот за дресура и редресура на кучиња на АРМ. Следно ќе биде, значи, од 12 до 16 март исто Кралското здружение ќе бидат овде и ќе спроведат мониторинг, т.е. утврдување на број на состојба на кучиња скитници. Во самата активност ќе бидат вклучени представници од ЗЕЛС. Целта ни е да ги научиме представниците на ЗЕЛС како се прави тоа и по која методологија се прави бројањето на кучиња бездомници. За понатаму тие да си го превземат, бидејќи ова проблематика е во надлежност на локалната самоуправа. За понатаму тие да превземат, да си пребројат колку имат такви кучиња и да може да планираат соодветни мерки и активности како би го намалиле бројот на бездомни кучиња. Што ќе барат од општините откако ќе се воспостави целиот овој систем? Каква одговорност имаат општините? Значи, во стратегијата имаме предвидено дека ќе направиме состаници со општините, да ги подсетиме на законските обврски кои што ги имаат, дека морат тоа да го направат, дека морат да направат пребројувањето, дека морат да направат места соодветни за каде ќе ги обележат, каде ќе одат и може да се движат кучињата, т.е. собствениците на домашни миленици ќе ги можат да ги движат. И дека имат одговорност да формираат, т.е. да склучат договори со шинтерски служби или да формираат прифатилишта. Т.е. да склучат договор со некој прифатилиште, а законска обврска е преку совет или програма да си донесе да како би се справили со овој проблем. Има ли рок до кога треба да исполнат оваа законска обврска, како и рок за микрочипирањето? Микрочипирањето е веќе законска обврска. Меѓутоа, активноста, ви реков, масовно ќе се спроведе штом ги добија микрочиповите, бидејќи ќе бидат бесплатни. Нормално, тековна активност е, нема ограничување. Пребројувањето на кучињата во општините? Да. Не, тоа ќе оставиме да си го понатаму да си одржат они обуки, да си обучат луѓе и тоа да си го спроведат, тоа е чисто за нивна евиденција како да состават собствена стратегија со справување на тој проблем со бездомните кучиња. Добро, но видите дека е законска обврска, што доколку пак повторно не ја испочитуваат законската обврска. А има казнени одредби за тоа, че ќе се спроведуваат. Да, толку. За несилките, за благосостојба и за колењето кратко? Во самата стратегија е, значи, предвидено, ние предвидуваме да се одложат воведувањето на збогатениот систем, на кафезниот збогатен систем, бидејќи доколку не се направи одложувањето до влегувањето на Република Македонија во Европска Унија,
Проценката наша е дека ќе има сериозни економски штети по одлидувач фармите за јајца. Затоа, значи, бараме да се продолжи, законски ќе поднесеме иницијатива, се одложи тој рок, а во меѓувреме да се изнајдат финансиски средства како субвенционирање за да се воведе, т.е. денот кога ќе дојде да влеземе во Европска унија, да веќе нашите фарми бидат подготвени за спроведување на законска одредба.